Ја имаме веќе на линк нашата Ивана. Ивана, добро утро. Имаш разговор со Филип Ивковски од Сдружение Младите Можат, еден интересен фестивал на женското здравје. Дали се слушаме? Така, Ирина, добро утро до тебе и до сите гледачи на добро утро. Секое утро се приклучувам кон честитките за меѓународниот ден на Црвениот крст, 8 мај. Ние ве поздравуваме овој неработен ден од градскиот парк во Скопје. Покрај тоа што нелеве денеска се одбележува меѓународниот ден на Црвениот крст и Македонија гласа за нов шеф на државата и за новиот парламентарен состав, но ние ќе позборуваме за нешто друго, ќе се насочиме кон жената, кон женското здравје и настанот кој што ќе се одржи за прв пат во Скопје и во Македонија. Настан посветен за менталното женско здравје, но и за физичкото женско здравје, насловен Јас сум, и ќе се одржи во парк Шумата Газибаба на 19 мај од 10 до 14 часот во организација на организацијата Младите Можат. А оттаму го имаме ова утро на Филип, кој што ќе ни каже многу повеќе за тоа како настана пред се овој фестивал. Добро ти утро, Филип. Добро утро и од мене. Благодарам за поканата. Да, пред се би го честитал меѓународниот ден на Црвен крст, но меѓу другото, денес сме тука да позборуваме за првиот фестивал за женско здравје под нели слоганот Јас сум, кој што го организира Сдруженијето на граѓани Младите Можат со поддршка од ДМ Другерија Маркт. Во глобално станува збор за настан кој што е инспириран од нашата претходна работа, бидејќи веќе 7 години работиме на ментално здравје кај младите. Решивме дека малку треба да прошириме таа програма изминатиот период во насока на холистичко здравје и целосна благосостојба кај младите. Токму од таму тргна идејата за настан, дека можеби потребно да се направи еден настан кој што ќе промовира целокупно здравје, особено со фокус нели на младите жени и девојки, и на едно место се даде сето на содржина што треба една жена или девојка да знае. Што значи незиното тело, што значи нели да го разбере своето тело и својот организам, да може да работи и на здрави навики, на здрава ментална состојба, така натаму и така натаму. И оттаму тргне и целата идеја, и навистина не радува што на 19 мај стварно ќе може секој некој што е заинтересиран да дојде во парк Шума Газибаба и да ги истражи нашите зони што нудат најразлични содржини. Да, Филип, насловот на фестивалот е Јас сум. Пред нашето вклучување ми спомена дека долго време немавте име нели за фестивалот. Зошто Јас сум и што е Јас сум? Да, долго време беше работниот наслов фестивал за женско здравје, но знаевме дека треба нешто што е попримамливо за нели за сите идни посетители. И речевме што е тоа што сакаме да го промовираме, сакаме да промовираме што е автентично за секоја жена или девојка, и сакавме дека тоа е индивидуално, кој како се чувствува, што сака да го истакне кај себе, и затоа ќе видите низ промоцијата промовираме дека јас сум храбра, јас сум паметна, јас сум здрава, јас сум грижлива, така што секој може да се даде свој, а нели зашто јас сум и три точки, може секој да се да дополни својот слоган и да биде примамлив, односно импликативен на самиот себе. Така што тоа е идејата што сакаме да промовираме, секој автентично, особено да потенцираме секоја автентичност на секоја една жена и девојка. Така, настанот е од отворен карактер. Се надеваме дека временските услови ќе бидат одлични. Парк Шумата Газибаба е навистина едно одлично место за ваков настан и фестивал. Од 10 до 14 часот, но потребно ли е предходно некакво пријавување, најавување дека ќе дојдат дамите, госпогите? Да, во глобала не е само за дами и госпоги. Реално содржините се достапни за сите, и за машкиот пол, што се промовираат како и да генерално холистичко здравје, сепак е фокусот дан на женското тело, но сепак можат истите нели да бидат применливи и за машкиот пол. Не е потребно никакво пријавување, отворен настанот ќе биде буквално фестивал кој што ќе понуди различни активности. Во 4 сати пробавме да спакуваме доста активности кои што се поделени во 4 зони. Зона за ментално здравје, каде што ќе се работи на афирмација на менталното здравје, работа на себе, себе рефлексија, себе истражување и потикнување на ментална хигиена. Зона за грижа за тело, тука ние малце идејата посветена на телото, односно како да го негуваме, како кои се посебните аспекти на женското тело, женскиот организам, здравствените аспекти на женското тело. Понатаму имаме зона за здрава исхрана, каде што ќе работиме на брзи здрави рецепти кои што можат нели да ги припремаат, и понатаму ќе работиме и на како исхраната треба да прилагодиме на нашето тело, особено ако имаме некоја здравствена или друга состојба. И секако зона за фитнес и релаксација, тука ќе имаме полигон каде што ќе може фитнес полигон што ќе може да малце да ги раздвижиме посетителите, ќе имаме можност да
ужиме вештини за одбрана и самоотбрана кај жени и девојки, малку релаксација и приземјување со јога. И секако подготвивме и зона, детска зона, каде што и немалите ќе имаат можност преку забава и интересни активности да развиваат здрави навики, да научат повеќе здравата исхрана, да ги потикнеме и нив, ќе имаме мини полигонче за развивање на моторика кај децата. И секако тоа се зоните кои што ги нудиме. Како што знаете, имавме и повик за трка за родители и деца. Идејата е навистина меѓугенерацијски да се потикнат здрави навики. На наша огромна радост се исполни бројот на пријавување, односно на учесници кои што може да учествуваат на трката. Тоа ќе бидат над 100 родители со своите деца, што навистина не радува. Наставно ќе биде малце поинтересен, поинтерактивен, зашто нема да го отвараме со класични говори, туку ќе имаме стендап од младата актерка и стендап перформанс Надица, која што малце ни сатира и сарказам, ќе долови се одно што е улогата на жената, што се очекува од неја од обштеството, кои се ние образци, кои што ги наметнува обштеството за жената, така што малце ќе се насмееме, но ќе гледаме да влијаме и позитивниот аспект на кои се улогите, предрасудите и стереотипите поврзани со жената. Групно вежбање со Елена Бубалова, насока на загревање за тргата, но ќе може да се приклучи секој и секој ќе не забавува млад и женски диджеј микси. Да, многу активности, навистина богата програма. Доволни ли ќе бидат овие 4 часа за да се исполнат сите овие активности кои што се предвидени за фестивалот? Па, се надеваме дека ќе бидат доволни, а можеби наредна прилика кога ќе го организирам фестивалот ќе биде подолго траен, со тоа што сите активности на зоните се постојани, односно цело време се обновуваат и активностите, ќе може нели во секое време да се посетат зоните, фиксени се централните активности, тргата и слично, а се она што го нудат зоните е достапно во секое време со секој посетител кој ќе дојде, за да може да ги истражи што се они му нудат на него како информација, знаење или вештина. Така, Филип, честитки за ова прво издание на Јас сум, фестивалот за женско здравје. Ви посакувам да продолжи во иднина и да прирасне во традиција овој фестивал, кој што е тоа како од големо значење за жените, но како што спомена ти, секако и за машкиот пол, но секако имате ставено фокус и на децата. Да, глобално да. Холистичко здравје кај сите, тоа ни е идејата, односно грижа за целокупното здравје, да знаеме дека не е само физичко или ментално здравје, дека тие се во комбинација. И навистина наставно сака да тоа да го истакне и да го адресира и се надеваме дека ќе можеме да направиме влијание кај што е можно повеќе гледачи. И затоа би сакал да ги поканам да се видиме на 19 мај во парк Шума Гази Баба, да искористиме неколку часа од неделата и да ги посетиме на себе и понатаму на развивање на здрави навики. Ти благодарам, Филип, уште еднаш. Иве, не ни преостанува ништо друго освен 19 мај да бидеме дел од овој интересен настан за прв пат во Македонија кој што ќе се одржи фестивалот Јас сум од 10 до 14 часот во парк Шумата Газибаба, недела 19 мај.